Минута молк во спортската сала во Гостивар за прерано згаснатиот живот на доктор Трајче Нешковски. Потоа презентација на кратко видео за неговиот животен пат и турнир во мал фудбал. На ваков начин, Гостивар се потсети на човечката големина на Трајче и му одаде достојна почит. Првиот меморијален турнир во мал фудбал во негова чест го иницираа другарите Предраг Крстовски и Будимир Тримчевиќ, со цел да се зачува споменот за животот и делото на младиот гостиварец, кој загина во трагична сообраќајна несреќа лани во октомври. Сите знаеме кој беше Трајче Нешковски, секој збор што ќе го кажеме е многу мал за него, таква голема личност. Ние ќе успееме на овој турнир да доловиме оној момент на неговото живеење, со тоа што овој турнир секоја година традиционално ќе биде организиран. Сега оваа година е прва година каде што го организираме, знаете, бидејќи овие ковид мерки не ни дозволува порано да го направиме турнирот, сега ни се отвори шанса и успеавме да доловиме овој настан да биде организиран на високо ниво. Мислиме дека ќе успееме да го доловиме сето она што беше Трајче за нас. На овој начин ние ќе се одолжиме, мал процент се одолжиме на она што Трајче го направи за нас. На турнирот учествуваа осум екипи, а победата ја понесе тимот на ЕБР. Во финалето тие ја совладаа екипата на Социјалдемократската младина. Пехарите на прво и второ пласираните им ги додели директорот на Агенцијата за млади и спорт, Наумче Мојсоски. 32-годишниот Нешковски беше специјалист на Клиниката за пулмоалергологија во Скопје. Активно вклучен во борбата против ковид, ја водеше ковид единицата во детската болница Козле, а беше ангажиран и на инфективната клиника. Доктор Трајче од гостиварци останува запаметен пред се како добар и кроток човек, посветен и хуман лекар, подготвен да помогне секому кому му било потребно.